Зутре закажана неголемата светска акција «Част на планетата Земја», која ќе се одбележи во периодот од 20 часот и 30 минути до 21 часот и 30 минути. Во оваа акција се вклучуваат и учениците од 6 одделенија од основното училиште Малина Попиванова. Оваа акција се организира неколку години наназад во многу земји во светот. Иницијатор на оваа акција е Светскиот фонд за природата. Сите оние што се загрижени за останокот на планетата Земја треба да ги исклучат светилките и електричните апарати во домовите. Денешната акција имаше за цел да ги повика сите граѓани на општина Кочани да бидат дел од часот на планетата Земја. Целта на оваа акција е да се укаже пред катастрофалните последици од претераното трошење на енергија и воено да се потикне користењето на обновливи извори на енергија со тоа што ќе се испрати порака за спас на планетата Земја. По тој повод учениците од овој училиште организирано излегува пред училиштето и неслучајните минувачи им поделија флаери со кои апелираа за правилно користење на електричната енергија и заштитата на планетата Земја. Ние учениците од 6 одделение од основното училиште Малина Попиванова заедно со нашата наставничка Славица Атанасова ќе делиме флаери на тема на 19 март оваа година сите да ги исклучат своите светилки и електрични апарати што ќе дадат мал свој придонес, но голем, но огромен придонес за обстанокот на планетата Земја. Ние немаме резерва на планета и дека ние ќе се вклучиме во оваа акција. Вклучете се и ви. Учениците од ово училиште секоја година со различни активности се приклучуваат кон одбележувањето на Светскиот ден на планетата Земја.